Мотивите за двојното убиство во Кратово кое се случи синоќа за полицијата во моментов се нејасни, иако во изминатите 5 години имало најмалку четири пријави и поплаки за насилство. Првото се случило во 2019 година, кога била поднесена пријава за загрозена сигурност, а пријавен бил сопругот. Во 2023 година пријава од осомничената за двојното убиство била повторно поднесена, а оваа година поплака исто така од неа имало против свекрвата. Во меѓувреме, во 2020 година, велат наши извори, имало уште една пријава. Без оглед на ова, од Секторот за внатрешни работи Куманово за случајот за сега велат. На 13.6.2024 година во 22 часот полициски службеници од ОВР Кратово ја лишиле од слобода В.И., 36, од Кратово. Таа се сомничи дека во семејната куќа во Кратово со остар предмет ги нападнала нејзиниот сопруг Ј.И., 38, и неговиот татко С.И., 63, кои починале од добиените повреди. По насоки на јавен обвинител, телата на починатите биле предадени на обдукција. В.И. била приведена и задржана во полициска станица и по целосно документирање на случајот против неа ќе биде поднесена соодветна пријава. Во текот на денешниот ден се очекуваат детали кои би можеле да фрлат светлина за трагедијата која се случи синоќа.